Македонија против Австрија ќе дебитира на едно континентално фудбалско натпреварување, а струмичани ќе бидат горди што селекцијата ќе ја предводи Горан Пандев. Најрадосни се децата од неговиот клуб, Академија Пандев, кои упорно тренираат и се надеваат дека еден ден ќе зачекорат по неговите стапки. Тој им е идол и секогаш кога игра го следат, а најмногу со македонската фудбалска репрезентација. Така ќе биде и на следното Европско. Мојот идол е Горан Пандев, како за пример за нас тие што тренираме. Ние Горан Пандев го сакаме многу, бидејќи тој за Македонија игра и тој се од себе дава за да победат. И ние едва чекаме да дојде да играат на 13 јуни Австрија и Македонија. Во клубот тренираат околу 300 дечиња. Сите се поделени по возрасни групи, со нив работат тренери кои освен со фудбалски техники ги учат и на почитување на човешките вредности. Џурно вели дека Горан Пандев е икона за сите деца во клубот. Членовите кои што доаѓаат во нашиот клуб пред се се мотивирани од името и големината на Горан Пандев. Се што има до сега направено и во клубскиот фудбал и сега најново со репрезентацијата. Знаеме дека тој даде најголем допринос за репрезентацијата и со гол, но и со самото влијание во сооблекувалната врз сите други млади надежи кои што ги имаме во нашата земја. Пандев изминатава деценија е најголемиот промотор на Струмица. По освојувањето на Лигата на шампиони со Интер, доби и ѕвезда на градскиот плоштад. Струмичани се горди на својот сограѓанин, а неговото кафоле 19-ка стана култно место за сите спортисти и млади од земјава. Овој објект е собиралиште на луѓе што се многу блиски до спортот, посебно до фудбалот. Така да, тука се икс натпревари се гледани. Кога дава голови, кога се гледаат натпреварите, каква е еуфоријата? Со еден збор да кажам, лудница. Тоа треба да биде човек присутен тука за да го види. Не, со зборови не може да се опише. Пандев своите фудбалски почетоци ги почна во Беласица. Од 2001-та ја почна својата интернационална кариера кога ги прави првите почетоци за македонската фудбалска репрезентација, за која има околу 120 настапи и постигнати 37 гола.